Денеска сме тука, во Катановска бања, на ова свето место, каде што почиваат коските на 1400 паднати борци, сведоци на еден од најтешките и најтажните периоди во македонската историја. Тука, на овие простори, биле лечени, изгрижени борците на Демократската армија на Грција, во која што најголем дел од нив биле македонци од егејскиот дел на Македонија. Тука надежта и вербата оделе рака под рака. Годинава се навршуваат 76 години од граѓанската војна во Грција, каде што македонците од егејскиот дел на Македонија доживеа вистинска трагедија. Беа десетици илјади иселени од своите домови. Дури 28.000 деца беа засекогаш оттргнати од преградките на своите најблиски, а околу 40.000 возрасни беа раселени во различни делови на светот. Судбина сакаше некои да се вратат во Македонија, а некои останаа трајно раселени во надвор од земјата. Меѓутоа, како и да е, ние денеска тука не положуваме само цвеќе, туку ја возобновуваме заклетвата за идните генерација да не заборават да го оживуваат жив споменот на паднатите борци. Колку и да се кажат зборови, нема да бидат доволни да се опише трагедијата, жртвата на паднатите борци. Меѓутоа, затоа сме ние денеска тука, со песни за Егејот, со зборови за бабите, за дедовците, со жртвите кои што беа дадени во граѓанската војна и со силна верба дека идните генерации ќе продолжат со оваа традиција и ќе го оживуваат споменот на паднатите борци.